Власта и опозицијата се уште без договор околу челната позиција во новата оперативно-техничка агенција. Но освен за тоа место, усогласување нема ниту за главен државен ревизор. Иако до јуни требаше да се знаат имињата за овие места, сепак нов рок преговарачките работни групи се издадоа за до среда. Денеска Комисијата за прашања на изборите и именувањата само го утврди коефициентот за плата на директорот на ОТА. Бројката 4 е предлог како компаративно искуство на значајни институции во Република Македонија, иако е поголема од коефициентот кој што го имаат пратениците, но тоа е тоа. Решение, проценката за вакви институции е секогаш да има некакво посебно значење. За директор на ОТА конкурирале 14 кандидати. Професорот Стефан Буджаковски, поранешниот контраразузнавач Ѓорги Лазаревски, сајбер експертот Димитар Богатинов се помеѓу нив. Останатите се лица кои имаат искуство во работата на разузнавачките структури на МВР. Пратениците не сакаат да откријат кои имиња се во игра, вилат не сакаат да му наштетат на процесот. ОТА со работа треба да почне во ноември годинава. Ќе има само техничка улога. Ќе го пренесува сигналот од мобилниот оператор до институцијата која бара следење на комуникациите. И физички ќе биде одделена од ДУБК, но засега не се открива каде.